Титово доби нова дива депонија. Нова локација во непосредна близина на Титовско фаличе се претовара комуналниот смет без никакви стандарди. Купишто отпад се таложат на земја, загадувајќи ја околината и почвата. Ова е новата локација каде повеќе од една недела се претовара комуналниот смет собран на домакинствата. И тука сметот на место во специјални машини се депонира на земја, потоа се собира и се транспортира во скопската депонија Дрисла. Стопанственици на приватни фирми, куќи и викендици на стотина метри од депонијата, ревотирани по пладне во половина час го блокираа патот и не им дозволија на камионите на ЈКП Тетово да го транспортираат сметот до станицата. Велат дека нема да дозволат да се загади овој дел на Тетовско, каде се градат и нови населби. Ѓубрето е многу штетно што се носи во наша близина, пошто тука имаат многу погони и фабрики. На сите чим смета тоа, тука се прави и населба, да речам. Кажа че имат кучи, кажа че живеат луѓе, наставно. И на тоа нас сите че не сметат, пошто те сигурно че го палат и не можеме ние да работиме тука, од миризбата и од чадо што че се дига. Овде има најмалку 10 погона што работат, што имат запослуваат преку 200 луѓе, да речем. Од Обштина Тетово не ни дадоа одговор зошто решиле комуналниот смет да го претовараат на две локации. Од ЈКП Тетово пак со кус коментар. Уверуваат дека новата станица за претовар во иднина ќе работи според сите стандарди и од неа нема да се шири непријатна миризба, ниту пак сметот ќе се расфрла во околината. Ова е веќе четврта локација поред каде тетовските комуналци го претовараа сметот. Првите две беа на влезот од градот, кои работеа без никакви стандарди. Третата пак каде се уште се претовара сметот да ке тетовски требош, каде има специјална машина за претовар, но поради дефектите тука отпадот често се таложи на земја, како и на новата локација, каде секојдневно се собираат купишта отпад. Состојбите во образованието во Гостивар и реализација на проекти со француска подршка беа главните теми за кои денес разговараа градоначалникот Арбен Таравари и францускиот амбасадор Кристијан Тимоније, кој беше во официјална посета на општината. Амбасадорот нагласи дека недоразбирањата кои постојат меѓу локалната и централната власт во сферата на образованието мора да се надминат за доброто на децата и за напредок на градот. Vous marquez des points sur votre chemin européen quand vous travaillez ensemble. Гостивар е град кој може да служи како пример за соживот, град на кој сакаме да му помогнеме и соработуваме. Се надеваме дека тешкотиите и недоразбирањата кои Обштината и Министерството за образование ги имаат, ќе се надминат во духот на добрата соработка и за општото добро на децата. За да има инвестиции во овој град, треба да има добра релација помеѓу централната и локалната власт. Ние ја даваме нашата подршка во тој правец и планираме некои проекти во областа на образованието во Гостивар. Вие чекорите кон Европа и треба да дадете пример за добра соработка, како меѓу заедниците, така и меѓу политичките партии. И во Европа може да се јават несогласувања, но тие мора да се решаваат со компромис. Се надевам дека Гостивар ќе чекори кон вистинскиот пат, бидејќи има енергија. Ја користам оваа прилика и да му се заблагодарам на градоначалникот за поддршката што ја дава за франкофонијата. Таравари рече дека со голема чест по втор пат го пречекува францускиот амбасадор и дека помошта и поддршката од Франција се добре дојдени. Зборувавме за евентуални инвестиции од Агенција за развој која што треба да се оформи и да почне со работа наскоро во Општина Гостивар. Исто така зборувавме и за ингеренциите во образованието. Имаше посебна средба и со оделот, секторот за образование во Општина Гостивар, кој што ги покажа сите документи, зошто и како само на Општина Гостивар и се одземаат во 30 годишната историја на Република Македонија два пати ингеренции, никогаш не се случило, ни за време на Груевски. Потоа беше и пријателски разговор дека значи, треба да почнеме да спремиме одредени добри проекти со кои што можеме да конкурираме за евентуално чиста околина за училиштата и така натаму. По официјалната средба во Обштината, амбасадорот со својот домакин прошетан из Гостивар за да се запознае со културно-историските обележја на градот.
Две нови училници и една помошна просторија наменета за деца со пречки во развојот ќе бидат изградени до крајот на летниот распуст во основното училиште Лирија во Тетово, како донација од фирмата Еколог во висина од 85.000 евра. Тетовските советници одобрија прифаќање на оваа донација, која се најде на дневниот ред на денешната 22. Седница на Советот на Општина Тетово. Покрај тоа беа изгласани и останатите точки, како усвојување на записникот од предходната седница, предлог одлука за доделување финансиска помош, но и неколкуте точки кои се однесуваат на потребата од измена на урбанистичко-планска документација, заради усогласување на намените на земјиштето и трасите на сообраќајната инфраструктура, односно со цел вклопување на бесправни објекти во Тетово и во Тетовско. Македонија е лидер во регионот по искористувањето на средствата од ИПАР 2 програмата во областта на земјоделието и руралниот развој. Ова денеска во Тетово го изјави Николче Бабовски, директор на Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и руралниот развој. Директорот Бабовски уверен дека Македонија 100% ќе ги искористи средствата од ИПАР 2 програмата. До сега се искористени 30% од ИПАР 2, само на првиот повик од оваа програма се склучени 947 договори со апликанти, а од нив 860 веќе ги завршиле инвестициите и доставиле барање за поврат на средствата. До крајот на оваа програма завршување пред да се искористат. Веќе наближуваме до 30% на искористеност од овие 80 милиони евра кои што се предвидени во овој програмски период, со тоа што треба да знаете дека во овој момент речат обработките на предметите 1099 апликации се во мерка 1 што се однесува на модернизација на земјоделското стопанство и во мерка 3 каде што имаме 65 апликации од кои веќе 20 договори се склучени, така да интензивно во теке објавата за мерка 7 диверзификација на бизнес и рурален развој, така да гледате интензивно работиме покрај цело преструктурирање што го имавме во агенцијата и можам да ви кажам дека во програмскиот период наша проекција е 100% искористување на средствата. Рече Бабовски. Како позитивен пример за искористување на средствата од ИПАР 2 програмата, Бабовски посочи една приватна мелница за жито во село Желино, која со помош на оваа програма има земено современа опрема за работа. Тој денеска заедно со вице-премиерот Бујар Османи ја посетија мелницата. Тоа се конкретни проекти кои што го подобруваат животот на луѓето, животот на бизнисите, меѓутоа генерално економијата и бруто домашниот производ. Денеска сме на токму таков успешен проект. Не само како успешен ИПА проект, туку успешен семеен и модерен бизнис. И тука сакам да искористам приликата да честитам на собственикот, бидејќи навистина е за почит кога луѓето наоѓаат креативни идеи со напор, со искористувајќи ги ИПА средствата преку апликации развиваат ваков семеен бизнис кој што не само ќе им значи на нив како профит, но они ќе отвараат нови работни места. Рече вице-премиерот Бујар Османи. За разлика од оптимистичките прогнози на Бабовски за искористување на средствата од ИПАР 2 програмата, лани податоците говорат дека биле искористени само 13% од парите кои ја нуди оваа програма. Останатите пари се вратени назад во европските фондови. Охридско-преспанскиот регион вчера беше зафатен од силно невреме проследено со ветер и дожд. Невремето кое траело половина час уништило голем број автомобили и корнело дрвја, бандери и покриви од куќи во Преспа. Кампот Љубаниште е буквално руиниран. Ветрот ги оштетил приколките, ги корнел тендите и дрвјата, а за среќа нема повредени. Со невремето проследено со многу силен ветер и дожд кој вчера го зафати реонот на Долна Преспа, општина Ресен, најпогодени се селата Крани, Долно Дупени, Љубојно, Наколец, Стење, Претор и Штрбово. Оштетени се покриви, автомобил, паднати дрвја во автокампот Крани, оштетени се камп приколки, паднати дрвја ги препречиле некои од локалните патни правци, а има и штети на овоштарници и други култури. Оштетена е и електричната мрежа, паднати бандери, скинати електрични водоводи.
Веднаш на терен излегоа екипи на МВР, територијалната противпожарна единица од Ресен и Македонија пат, кои што работеа на расчистување и оспособување на патните правци за сообраќај. Расчистени се и оспособени се во моментов сите патни правци и пристапни патишта кон селата, а екипи на ЕВА на Македонија работат на отстранување на дефектите и нормализирање на снабдувањето со електрична енергија на овој реон. Она што е многу важно и за среќа, нема пријавено повредени лица. Сликата по вчерашното невреме и во автокампот Крани е од корнати дрвја паднати врз камп преколките и возилата, а летувалците велат дека едва е спасиле жива глава и вистинска среќа е што нема повредени. Нешто страшно, неотпишливо, со силен ветар, ништо не се гледаше, силен дош, падна една гранка врз кам приколката, силен трес, отслушнахме, му велам, луѓе бегајте, излегме на двор. Уште една гранка падна, тогаш излеговме на двор, ама ако видовме дека не можеме, че не однеси ветро, се вратихме на помажите, му викнеме. Од приколката немаше шанса да излеземе, немавме никаков пристап, останавме в приколка. Среќа, хвала му на Господ, што сме здрави и живи, за да не гледаа децата, бидејќи четворицата, че загинехме, кај што е местото, кај што снимавте масата, тука седевме предходно пред 5 минути. Тука јадевме, ајде, немам збор. Освен Преспа, голема штета претрпеле и селата Наколец, Крани, Долнодупени, Штрбово и Љубојно. А освен овој регион, бил зафатен и Охридскиот, кај Свети Наум. Силниот ветер проследен со дошт и град носел се пред себе, а според кажувањата на очевидците, неговата брзина била близу 200 км на час. Според нив, во еден момент градот натрупал слоеви од по 30 см. Катастрофално невреме го погоди грчкиот полуостров Халкидики, а бурата однесе и 7 животи. Бурата ги погоди најпопуларните летувалишта, а меѓу загинатите засега нема македонски државјани. Силниот ветер корнеше дрвја, лежалки и чадори на плажите, а беа срушени и бројни покриви на таверните во неколку градови на грчкиот полуостров. Некои места останаа и без електрична енергија, а грчките власти откриваат дека најдоцна до 21 час од вечерва ќе се врати снабдувањето со електрична енергија во најпогодените региони. На Халкидики е прогласена вонредна состојба, а според последните информации, Певко Хори остана без струја, вода и интернет. Повеќето од патиштата се затворени поради срушените дрвја, а грчките служби прават се за ситуацијата што поскоро да се врати во нормала. Хеликоптер на грчката воена морнарица во 13 часот и 35 минути по локално време лоцирала безживотно тело во морскиот дел на Неакаликратија на Халкидики. Силен ветер, дошт, град и електрични празнења. Вчера ја погоди речиси целата територија на Албанија, предизвикувајќи поплави, материјална штета како и прекин во снабдувањето со електрична енергија. Прекин во собраќајот имаше во Валуна, поради високото ниво на вода по улиците. Невремето е причина и за повеќе собраќајни несреќи, во кои се повредени повеќе лица. Посебно погодени подрачја се околиите на Джирокастро, Валуна, Саранда, Корча и Шенѓин. Во многу делови во земјата има прекин со снабдувањето со електрична енергија. Најмалку 18 лица се повредени, меѓу кои една трудница, во невремето проследено со град со големина на Портокали, кое го зафати италијанскиот град Пескара. Повредените се однесени во градската болница, а трудницата добила повреди на лицето и главата. Останатите повредени се здобиле со повреди на главата. По бурата во Пескара, улиците во градот биле претворени во реки на неколку локации. Во центарот имало над 10 сантиметри вода, а на ридот над градот напукнали патот.
Тропска бура со обилни врнежи од дожд, поплави бројни улици и го парализира сообраќајот во градот Њу Орлеанс, во Американската сојузна држава Луизијана. Во регионот е прогласена вонредна состојба, а метеоролозите најавуваат нови врнежи. Градските власти ги предупредија граѓаните да останат во домовите и да обезбедат храна за следните три дена, предупредувајќи дека водостојот на реката Мисисипи би можело да порасне за повеќе од 6 метри. Критично би можело да биде и во соседната држава Тексас, каде неколку служби се веќе мобилизирани. 25-годишникот тетовското село Челопек вчера вечер во СВР Тетово пријавил дека во селото тој и неговата 24-годишна сестра биле физички нападнати и повредени со остар предмет од 26-годишна албанска државјанка. Според пријавеното, таа и самата се повредила, пошто тројцата биле пренесени во Тетовската клиничка болница. Подоцна албанската државјанка била приведена и задржана во полициската станица Тетово за целосно расчистување на случајот. Вчера во СВР Тетово 29-годишен тетовец, вработен на бензинска пумпа во Тетово, пријавил дека околу 18 часот и 30 минути, додека бил на работа, бил физички нападнат од непознато лице. Се работи на целосно расчистување на случајот. На поширокото полошко подрачје вчера спроведена е акцијска контрола за прекршоци што ги прават пешаците. При тоа во Тетово откриени и соодветно санкционирани се 16, а во Гостивар 8 вакви прекршоци. На прекршителите изготвени им се прекршочни платни налози и наскоро ќе бидат повикани на така наречена сообраќајна поука. Вчера во Тетово исто така реализирани се и засилени контролни активности околу паркирањето, особено во централното подрачје. Поради непрописно паркирање биле санкционирани 21 возач, а погрешно паркираните возила подигнати се и пренесени од Тетовската пајак служба. 9125 сообраќајни прекршоци биле откриени и соодветно санкционирани во изминатите 6 месеци од оваа година во Тетовскиот регион, додека вкупниот број на контролирани возила во овој период изнесувал 27717. При тоа, применувајќи ги одредбите на Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата и Законот за возила, а поради констатирани различни видови прекршоци, од сообраќај биле исклучени 494 возила. Најмногу од исклучените возила, односно 355, имале истечена регистрација до и над 30 дена. Кај 138 утврдена е техничка неисправност, претежно на сопирачките и уредите за управување, а кај едно претовар. Во првото 6 месечи од сообраќај се исклучени и 1312 возачи, од кои 726 управувале без возачка дозвола, 64 со несоодветна категорија, 32 со важечка забрана и 372 возачи почетници. Откриените сообраќајни прекршоци заокружени се со 4593 мандатни, 2679 прекршочни платни налози, како и со 1923 писмени опомени, а времено биле одземени 292 возачки и 315 сообраќајни дозволи, информираат од секторот за внатрешни работи Тетово. Времето денес беше сончево со мала локална облачност и со умерен северен ветер. Температурите се движеа во интервал од 11 до 25 степени Целзиусови. Вредноста на УВ индексот изнесуваше 8.
Утре не очекува сончево време со умерена облачност. Попладне ќе има појава на локален дожд. Температурите ќе се движат во интервал од 11 до 26 степени Целзиусови. Вредноста на УВ индексот ќе изнесува 8.